Големата и на почеток забраната љубов на неговите родители Естер Коен и Александар Младеновски ги спасува трагичната судбина на евреите. Благо е неговиот брат не се дел од 7144 депортирани македонски евреи, кој возот ги симнува на последната станица од нивниот живот, во логорот Треблинка. Нивната приказна е инспирација и на филмот Трето полувреме на режисерот Дарко Митревски. На одбележувањето на 76 години од депортацијата на евреите, Благо е Младеновски повторно се сеќава на ужасот на неговите роднини, кога од Скопје тргнуваат на пат од кој никој не се вратил. Меѓу нив биле и целото семејство на неговата мајка. Неговиот татко, кој бил познат фудбалер, се спротиставил на родителите кои не ја одобрила љубовта. Неговиот татко, кој бил познат фудбалер, се спротиставил на родителите кои не ја одобрила љубовта, но сепак ги сокрила во нивната куќа. Живееле во неизвестност и страф на таванот од семејната куќа. Породица на мојата мајка беше во монопол сместена заедно со останатите евреи во Македонија, во град Скопје. Така да мајка ми немаше шанса да дојде да ги види, беше забрането да искочи и да не ја видат, да не дознат другите дека еврејка со децата тука е сокриена. Така да во тој период цело време живеевме или на таван или во некоја просторија каде што бевме скривани. Благоја вели дека живееле сиромашно, но со многу љубов на која ги научеле неговите родители. Тој имал 1,5 година, но се сеќава дека неговата мајка не можела за последен пат да ги види незините најблиски, кои чекале од скопскиот монопол да заминат во логорот на ужасот. Благоја и покрај Голготата која преживел со неговото семејство и во Македонија во Израел, сепак е воден од пораката на неговата мајка дека само љубовта може да го победи злото. Мојата порака е луѓето не смеат да се мрзат, независно која вера, која боја, независно од финансиската состојба на секој поединец, тоа што го заработил, треба да си го и ужива. За мене не постои омраза, ни за мене, ни на брат ми, ни децата мои. Омразата е најголема трагедија на човечкиот род. На одбележување на годишнината на Холокаустот на евреите во државата се одржа и свечена церемонија за отворање на постојана изложба на Меморијалниот центар на Холокаустот. Но денес сме тука и начинот на свеченото внесување во нашиот Меморијален центар на еден артефакт со исклучителна историска и духовна вредност за секој припадник на еврејскиот народ, на внесувањето на светоците на Тората. Тората не учи на одговорност и на меѓусебно почитување. Таа ја раскажува приказната за потеклото на еврејскиот народ. Во Треблинка биле убиени 98% од вкупното еврејско население во земјава во 1943 година, што е меѓу најголемите проценти во светот. Министерката за надворешни работи на Бугарија Екатерина Захариева, која вчера учествуваше во одбележување на 76 годишнината од Холокаустот, истакна дека Бугарија не успеала да ги спаси евреите од вардарска Македонија.